Македонска развојна фондација за претпријатија. Кон крајот на 1998 година е воспоставена Македонската развојна фондација за претпријатија во време на голема невработеност и потрага по нови вработувања и самовработувања, при тежок пристап до извори на микрокредити во банкарскиот сектор. Во такви услови, владата на Кралството Холандија одобри средства за поддршка на македонските претпријатија. 4 милиони евра и беа доделени на Македонската развојна фондација за претпријатија за програмата за микро и мали претпријатија. Во првите 4 години исплативме кредити од 4,8 милиони евра кон 1627 земјоделци, микро и мали претпријатија. Поддржавме обуки за 480 земјоделци и претприемачи. Со техничка опрема опремивме 16 здруженија. Инициравме формирање на развојни групи. Потврдата дека сме на добар пат стигна во 2002 година, кога Кралството Холандија и Македонската развојна фондација за претпријатија го потпишаа новиот четиригодишен договор за нови 5,67 милиони евра. Постигнувањата беа потврдени и во 2006 година со независната оценка за МРФП. Рекоа, Македонската развојна фондација за претпријатија придонесува кон намалување на сиромаштијата и хармонизација на односите во општеството преку развој на микро и мали претпријатија. Нејзините предности се квалитетни човечки ресурси и истакнати членови на одборот на старатели. Во 2006 година МРФП првпат доби кредитен рейтинг ББ, а три години подоцна ББ плюс. Од 2007 година, заедно со други партнери, ги избираме најдобрите претприемачи на микро и мали претпријатија. Тоа го правиме и денес, седма година по ред. Од 2008 година сме дел од националниот тим кој го спроведува најголемото истражување на претприемништвото во светот, Глобално истражување за претприемништво. Го промовиравме концептот на општествена одговорност на претпријатија во Македонија, а во 2010 година за првпат започнавме активности и надвор од Македонија, во Косово. По петти пат спроведуваме проект со финансиска поддршка од Европската Унија. Македонската развојна фондација за претпријатија верува во соработка, вмрежување и партнерство. Затоа нашите активности ги спроведуваме во партнерство со други организации. Финансиски ги поддржуваме стопанските комори, земјоделските здруженија и асоцијациите на претприемачи. Денес, 15 години од основањето, горди сме на постигнатото. За добрите идеи на 10.165 земјоделци и претприемачи обезбедивме пристап до финансии преку кредити во износ од преку 37 милиони евра. Преку нив поддржавме 16.797 постоечки и 3977 нови работни места. 51% од кредитите се исплатени во секторот земјоделие, 44% во руралните региони, а 45% од носителите се жени. Креиравме нови финансиски услуги, гарантен механизам, кредити за почетници, за туризам, за органско производство, за IT идеи и за предфинансирање на ИПАРД проекти. Со финансиска поддршка, обуки и студиски посети, го поддржавме и развојот на капацитетите на финансиските посредници, НЛБ Тутунска банка, Халк банк, Штедилница Можности и Фондација Хоризонти, преку кои ги пласираме кредитите. А со обуки за стручни теми и теми од областа за претприемништвото, поддржавме 12.259 земјоделци и претприемачи. Првите 15 години се успешни. Нашиот успех е успех на сите вклучени во нашите активности, на ангажираниот персонал, поддржан од искусните членови на сите состави на Одборот на старатели и Советот на Македонската развојна фондација за претпријатија. Нашиот успех е нашиот предизвик за идните постигнувања, за исполнување на нашата визија, намалена сиромаштија и невработеност и воспоставена социјална кохезија.